Регионални вести за 2 октомври 2018 година. Болни кучиња скитници сеат страф во Тетово. Забележани се бездомни кучиња со шуга и лајшминиоза, кои се заразни и на многу лесен начин се пренесуваат на луѓето. Болни кучиња скитници со шуга и лајшманиоза слободно се шетаат и лежат по улиците и тротоарите низ Тетово. Во потрага по храна највеќе ги има низ централното градско подрачје, каде неретко ги напаѓаат граѓаните кои стравуваат од заразни болести. Се чуе шуга, кои напаѓаат, тоа е проблемот. Шугајќи се ќе побегнеш, ќе се трнеш. Мако се пушта лошо се пиши. И на децата здравјето е загрозено. По паца, по континери, до континери, тоа е страшно од кучиња. Значи, ние живееме таму кај игралиште, тоа да видите е тајфа од кучиња. Синоќа, баш кога поминав онде кај мене што седам, преку 15 кучиња имаше. Верувајте, 15 кучиња. И стварно нешто мора да се преземе. Ветеринарите велат дека болестите кои се забележани на кучињата се многу сериозни и можат на едноставен начин да се пренесат на луѓето. Шугата преку допир, а лајшманиозата преку инсект. Мора овие животни најпрвен да се згрижат, а потоа да се третираат ако сакаме да го заштитиме населението, потенцира Владимир Мисајловски, доктор по ветеринарна медицина. Значи да превземе општината, значи да превземе сама да врши дехелментизација, значи редовно и згрижување за да се третираат другите болести. Затоа што, да речеме со дехелминтезацијата, значи има препарати, значи кои што делуваат и на внатрешни и на надворешни паразити. Со дехелминтезацијата, значи се спречува ширењето на надворешни паразити. Општина Тетово досега повеќе пати ветила дека ќе изгради стационар, каде ќе бидат третирани и згрижени кучињата скитници, но на терен нема ништо реализирано. Последната најава на локалните власти дека ќе се реши проблемот со бездомните животни, со основање на регионален центар за нивен третман на ниво на целиот Полошки регион. Според нив, најпрвин со поддршка на УНДП треба да се изработи техничка документација за основање на центарот, како и обезбедување на модерно возило за заловување на кучињата скитници. Жените во Македонија кога водат собствен бизнис, најчесто се соочуваат со така наречена предприемачка сиромаштија. Решението е нивно насочување кон профитабилните професии од областта на технологијата и инженерството. Здруженијето на бизнис жени преку работилници се обидува да ги пренесе знаењата како да се најдат средства за почнување бизнис. Кога почнуваат собствен бизнис, жените во Македонија најчесто се решаваат за услужните дејности, но бидејќи не располагаат со доволно финанси, обично отвораат микропредпријатија со едно до две вработувања, со мал обрт на средства, со тоа и мал профит. Поради ова жените најчесто го искусуваат феноменот на така наречената предприемачка сиромаштија. Од она што сме го согледале на терен од нашите истражувања е дека жената многу често има недостаток од финансии, иако е во фазата на предприемништво или пак е во фазата на одлучување дали сака да биде предприемачка или не сака да биде. Ќе видиме дека и недостатокот на финансии е должно на онаа криза во семејството, криза во одгледувањето и растењето на децата, значи сето тоа е должно на една финансиска нестабилност во фамилијата. Она кое што ние работиме е да направиме жените да имаат повеќе финанси преку предприемништво, значи не ги насочуваме жените да се вработуваат, а да бараат подобра работа како што нели најчесто кај нас избор е работата во институции, ние напротив сакаме да им предучиме дека доколку првиот избор кога ќе бараат работа им е предприемништво, нуди повеќе можности отколку било која друга работа за запослување. Затоа што предприемништвото има бескрајни можности, нуди многу отворен светот за работа, а ние во принцип ги водиме низ процесот на создавање на компанијата и низ процесот на растење на компанијата и затоа сме направени како Сдружение на бизнис жени. Освен со финансиски потешкоти, жените предприемачки во земјава се соочуваат и со недостиг на меѓусебни контакти и размена на искуства. Според тоа, за да успеат, потребно е да се усвои национална стратегија. Сега сме на прагот на донесување на националната стратегија за женско предприемништво, преку која што се надевам ќе успееме да ја подобриме, а фактички ќе направиме ситуација каде што ќе има поотворени врати за развојот на женското предприемништво.
Така да, тоа е следната фаза која што се надевам од 2019 ќе успееме да го донесеме како еден документ во кој што во државата ќе имаме услови за работа на женското предприемништво. Работиме на B2B средби, работиме на поврзување на бизнисите. Во моментов сме на во фаза на формирање на кластер, кој што кластерот ќе биде стрикно за извоз. Компаниите кои што сакаат да работат извоз, ние ги поврзуваме во делот од Југоисточна Европа, каде што имаме партнерски организации со кои што соработуваме, каде што тоа заеднички го работиме. И како чадор на сето ова кое што го работиме е креирањето на Националниот совет за женско предприемништво, каде што се влезени повеќе организации и институции со кои што заеднички ги развиваме активностите за развој на женското предприемништво. Излезот од така наречената предприемачка сиромаштија, освен обуки за нивен личен раст и развој, развој на бизнис и предприемачки вештини, е во насочување на жените кон профитабилните професии од областта на технологијата и инженерството. Здружението на бизнис жени денес одржа работилница во Тетово. Исто така работа на терен, преку кластерот, преку поврзување на жените, значи поврзување, за почеток поврзување на жените во Македонија. Многу ретко се среќаваат едни со други и многу ретко говорат за своите бизнеси и при тоа многу често ги изостануваат можностите за соработка и за раст на својот бизнес и ние следните активности ни се насочени токму на тоа, на запознавање на жените помеѓу себе во Македонија, во Југоисточна Европа запознавање, значи ќе правиме B2B средби во Југоисточна Европа со жените предприемачки. Еве сега да го кажам дека го спремаме денот на женско предприемништво, тоа е 19 ноември, кога ќе имаме B2B средби од цела Македонија и гости од Хрватска, жени предприемачки ќе ни дојдат во Хрватска, ќе го славиме денот на женското предприемништво и сето тоа се надевам дека ќе го заокружиме со една база на податоци, која што база на податоци ја собираме преку нашиот портал, кој што се вика WeMake, ќе ги промовираме жените предприемачки преку него, ќе ги собираме ќе ги собереме во базата на податоци и ќе им овозможиме помеѓусебно поврзување преку преку тој портал, кој што во принцип е и целта помеѓу себе да си функционираат, да заработуваат и нормално да има подобри услови за живење. Според податоците на Здружението на бизнес жени, кое е формирано во јули 2010 година, во Македонија 30% од сите бизнеси ги формираат жени предприемачки. Основите на ликовната уметност четврта година поред тетовци ќе можат да ги изучуваат во рамки на ликовните работилници, кои годинава ќе се реализираат во соработка со Музеот на Тетовскиот крај. Новитет е што оваа сезона е формирана и група за возрасни. Четврта година поред, тетовци имаат можност да го надоградат својот талент во областта на ликовната уметност преку работилници на кои се учат техниките од оваа област. Годинава за прв пат истите ќе бидат организирани во соработка со Музеот на Тетовски крај, во чии простории ќе се реализираат часовите. Од оваа година почнуваме соработка со Музеот на Тетовски крај. Предходните три години беше во соработка со една друга организација од Тетово, меѓутоа еве за прв пат оваа година најдовме на добра воља и на слух од сегашниот директор Мичо Сточевски и во еден неврзан разговор дојдовме до идеја да се продолжи тука ликовната работилница. Мислам дека тоа е една добра можност за сите млади кои што сакаат да се изразат креативно, да дојдат и да почнеме да правиме нешто интересно, затоа што ќе се изучуваат сите техники во ликовното подрачје. Првичната наша замисла е сега во овој период да се случува работилницата во долниот дел, значи во долниот музеј, во спомен куќата на Ѓоце Стојчевски Амбарче. Меѓутоа, кога ќе се затопли времето, да продолжи тука работилницата, затоа што е убав еден простор, може да биде наотворено, децата да си имаат штафела и секој посебно и да си работат. До сега на ликовните работилници земале учество членови од 7 до 30 години. Годинава формирана е и возрастна група. Од оваа година направивме да им дадеме можност за на сите кои што сакаат да се изразуваат креативно, во смисла на тоа дека направивме група и за повозрастни, да кажам од 20 години па нагоре. Сега ќе видиме колку ќе биде заинтересираноста голема.
образовниот систем моментално е таков како што е. Ликовната култура, мислам дека и во основното образование, и во средното, еден час неделно, тоа за секој дете кој што има малку повеќе талент, кој што сака да го надогради, тоа е многу малку. Затоа ние еве им даваме можност малце повише да се усовршат, затоа што во нашата работилница се изучуваат основата на ликовната уметност, значи од цртежот, сите ликовни елементи, ликовни принципи. И на крај завршуваме со едно дело кое што го изработуваат самите, значи членови, на со акрилна платна. Оваа година за учество во ликовната работилница се пријавиле 20 члена. Уписите се во тек. Во рамките на Тетовскиот филмски фестивал ОДА, вечерва во Центарот за култура со почеток во 21:30, ќе биде прикажан филмот «Исцелител», кој е македонски кандидат за Оскар. Борбата против сите облици на криминал е еден од стратешките приоритети и заложби на владата на Република Македонија, а пред се на Министерството за внатрешни работи, рече министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во своето обраќање на регионалниот семинар «Борба против трговија со оружје и експлозиви во Западен Балкан», примена на нови технологии во борбата против трговијата со оружје, што денес и утре се одржува во Скопје. Пред една година започнавме со реформа на системот на следењето на комуникациите, кој во извештајот на експертската група беше посочен како клучен инструмент за злоупотреба и незаконско действување од страна на тогашните носители на власт. Реформата успешно се спроведува, се преземаат сите оперативни и логистички активности и согласно закон за следење на комуникации, новиот систем ќе започне со работа не подоцна од 1 ноември оваа година. Но оваа реформа е дел од сеофатна задача да се реформира безбедносно-разузнавачкиот сектор, што всушност представува чувствителна и темелна реформа. Целта на оваа реформа е да добиеме служба која ќе се темели на високи професионални стандарди, воспоставување и почитување на етички кодекс и современи методи на работа и действување. Оваа служба мора да биде заштитена од негативни политички влијанија, и нејзина единствена задача и должност ќе биде да ги штити и да ја гарантира безбедноста на државата и сигурноста на граѓаните. Дури 3 случаи на физички напади пријавени во полицијата, 2 од нив во Тетово и 1 во Гостивар. Две момчиња на 19-годишна возраст од Тетово и од Бозовце вчера вечер 30 минути пред полноќ пријавиле насилство што над нив го извршиле 3 лица, кои ги пресретнале на улица 107 во Тетово и потоа 2 пати физички ги нападнале. Напаѓачите ги удирале со тупаници и со рачка од нош и им нанеле видливи повреди. Откако биле разделени од едно лице, тројцата веднаш избегале од местото. Набрзо двајца од напаѓачите лишени се од слобода и по целосното расчистување на случајот ќе следува соодветен поднесок, информираат од ЦВР Тетово. Вчера и 38-годишник од гостиварското село Падалиште пријавил физички напад. Околу 18:50 на улица Беличица во Гостивар, каде бил со уште неколку лица негови другари, бил нападнат од 3 лица од селото Лакавица, татко и двајца синови. На нападот му предходела вербална расправија околу предност во собраќајот, а напаѓачите користеле и бейсбол палки и метални шипки. Се работи на целосно расчистување на случајот. И денеска околу 7:30 двајца браќа од Тетово пријавиле дека утрото околу 4:30 пред нивниот угостителски објект на улица Благоја Тоска во Тетово физички биле нападнати од 3 лица, откако претходно во 2 наврати едниот од нив го нарушил јавниот ред и мир со закани и кршење на инвентарот од објектот. Пријавените со тупаници и стаклени предмети им нанеле видливи повреди, пошто двајцата напаѓачи лишени се од слобода и задржани во полициската станица Тетово за целосно расчистување на случајот, додека третото лице успеало да избега и се бара, информираат од Тетовската полиција.
Извршена тешка кражба во црквата Свети Никола во гостиварското село Церово. Во селото Неготино пак избубнал пожар на нива, на која имало и складиште. 67-годишен гостиварец вчера пријавил тешка кражба во црквата Свети Никола во гостиварското село Церово, која се случила дента околу 14 часот. За сега непознати сторители насилно ја отвориле дрвената влезна врата и одзеле околу 1000 денари во разни апоени, како и неколку платнени крпи, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на 3000 денари. Извршени увити се работи на откривање на сторителите. 61-годишник од гостиварското село Неготино пријавил дека претходниот ден избувнал пожар на неговата нива во местноста Гропа, кој зафатил површина од близу 6000 метри квадратни сува трева, како и складиште со стари градежни материјали. Вкупната материјална штета според собственикот се проценува на 250.000 денари. Извршени увити се утврдува причината за пожарот и другите поединости, информираат од СВР Тетово. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност. Дуваше слаб до умерен јужен ветер. Утринските температури се движеа од 8 до 12, а дневните од 17 до 24 степени. Утре не очекува променливо облачно време. Во текот на денот од југ ќе се прошират слаби врнежи од дожд, ќе дува слаб до умерен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од 10 до 15, а дневните од 16 до 21 степен. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!